Денес во просториите на Обшина Василево беше одржан состанок со Евана Струмица, со бизнисмените, односно сите оние кои имаат купено своји градежни парцели во новата индустријска зона овде во Василево, и преговорите беа во насока на дислокација на столбовите за снабдување со електрична енергија на сите оние кои ќе градат своји капацитети во индустријската зона во Василево. Инвестицијата се е околу 1.200.000 денари, која ќе биде финансирана од самите стопанственици кои имаат прибавено своји градежни парцели во индустријската зона во Василево, и во соработка со сите тие бизнисмени и со Советот на Обшина Василево, со цел осовременување на индустријската зона во наредниот период. После дислокацијата на сите тие електрични столбови, ќе следува и изградба на улицата во самата индустријска зона, улица која ќе биде со ширина од околу 11 метри и ќе биде една од посовремените индустријски зони овде во регионот. Сумата за која и Советот на Обшина Василево донесе одлука за изградба на самата улица е некаде околу 15 милиони денари, за да во наредниот период во соработка со Агенцијата за државни патишта, за која инвестиција веќе е објавен и тендерот, односно распишана е јавната набавка, и за осветлување на сите три клучки на магистралниот пат кои се наоѓаат во на територијата на Обшина Василево, односно се работи за осветлување на клучката Василево, клучката Градашовци и клучката Добрашинци, односно осветлување на целиот магистрален пат помеѓу двата надвожнаци кои се наоѓаат на самиот магистрален пат.